Денес во Штип заседаваше Советот на Обштината. На дневниот ред беа точките предлог за отпис на долгови по основ на комунална такса за користење и одржување на јавно осветлување. Листата за отпис на долгови содржи вкупно 69 должници, односно лица кои се корисници на социјална помош, невработени лица и лица изложени на социјален ризик. Отпишен е вкупен долг од 220.880 денари, комунална такса за јавно осветлување на 69 граѓани, односно 69 лица на кои Република Македонија, односно Министерството за труд и социјална политика им го прифатил барањето за еднократен отпис на долгови, каде што спаѓаат и долговите за јавно осветлување. Втората предлог одлука е за прифаќање опрема за рекламирање билборди. Обштината Штип од фирмата Акцент Медија од Скопје доби на подарок 7 билборди City Lights со димензии 5 на 2,4 метри. Се распоредени на различни локации, досега биле собственост на Акцент Медија. Од нивна страна се преотстапени на Обштината без надоместок. Истите ги прифаќа Обштината како донација и иднина ќе ги користи за свои потреби со можност истите да ги издава, односно да ги продаде. Во иднина Обштина Штип овие билборди ќе ги издава на фирми кои се занимаваат со дејност рекламирање за соодветен надоместок, што е предвиден во одлуката, односно изнесува 10.000 денари годишно.